Грузија, земја која се доживува со сите сетила. Различни бои, мириси и звуци се шират во оваа земја распослана на два континенти. Поминуваме низ Истанбул, градот расположен на Босфорот на границата помеѓу заливо Златен Рог и Мраморно море. Истанбул не само што е најголемиот град во Турција, тој е и еден од најголемите градови во светот. Истанбул е единствената светска метропола која се наоѓа на два континента, Европски, Тракија и Азиски Анадолија. Турците се страстни подржувачи на фудбалот. Од левата страна може да се забележи салата на еден од најголемите турски фудбалски клубови Галатасарај. Од десната страна уживајте во убавините на Босфорот. Два часа патување од Истанбул стигнуваме во Измит, град кој е лоциран на заливот на Измит во морето на Мармара, околу 100 км источно од Истанбул, на северозападниот дел на Анадолија. Тој е административен центар на провинцијата Кочаели и на општината Кочаели. Градот Измит е главно изграден на падините на Ридот поради тесната област, додека рамни низини се наоѓаат околу заливот во близина на морето. Прекрасна гледка на пристаништето и самиот град се пружа од видиковецот кој е лоциран на старите зидини кои се наоѓаат на ридот над градот. Thank you.
културно-историски споменици. На самиот рид се наоѓа старата џамија која ја изградил синот на вториот турски султан Орхан, Сулейман Паша. Тој е првиот кој од Османлиското царство направил империја и кој преминал на европско тло од Азија. Дворот на оваа џамија се протега прекрасна панорама на градот и на пристаништето. Е важен индустријски центар, каде што се наоѓа и голема нафтена рафинерија, има повеќе цементарници. Во Измит исто така фабрика има Форд во заедничко вложување со Отосан. Минатите неколку години провинцијата стана центар за автомобилска индустрија во Турција. Во овој регион се остварува 20% од бруто доходот во цела Турција.
1999 година Измит го зафати катастрофален земјотрес во кој загина повеќе од 30.000 луѓе и претрпе огромна материјална штета. Во овој земјотрес настрада и конакот на Селим Паша, кој во 2013-та беше реставриран и повторно ставен во функција. Конак престојувал пашата со неговото семејство претежно во летните месеци. Најмногу сакал да ужива на терасата во подкровјето, од каде на дланка му бил целиот град. Има влажна субтропска клима. Летата се топли и влажни, просечната максимална температура е околу 29 степени во јули и август. Во зима минималната просечна температура е околу 3 степени. Богатството на Отоманската империја можеше да се види во сите форми во куќата за лов, која ја користел султан од кога доаѓал во овој крај за да си ја задоволи страста за лов. Незината внатрешност, која за жал не ни беше дозволено да ја снимиме, изобилуваше со ретко убави експонати. Наместа од седев, миндери од позлата, килими од сурова свила и хереке, стари преку 300 години. Кафе направивме кај сад кулата. Овој простор е ставен во функција на посетителите. Во малите кафулиња кои се успешно вклопени во природата, можеш да се освежиш, а при тоа да уживаш во вештачкиот водопад кој создава чувство како да си во некоја рајска градина. Експонати од подалечното и поблиското минато на градот видовме во археолошкиот музеј. На самиот влез во музеот доминира статуата на Херкулес. Поради нејзината големина, турците биле приморани да го рушат покривот на музеот и да прават нов.
Наредниот ден нашето патување продолжува во градот Изник или во античките времења познат како Никеа, мало градче во Мала Азија во близина на градот Бурса и на брегот на истоименото езеро. Турција е земја со богата гастрономска понуда. Гьозлеме, баклава, кадаив, кюнефе, ашуре, ајран и многу други специјалитети ке ги задоволат апетитите и на најпребирливите. Во Изник својата национална кујна ја ставиле во функција на најмладите. Во еден парк кој се наоѓа карши основното училиште во градот, млади и повозрасни домакинки готват национални јадења за учениците и тоа само за една лира што е околу 20 денари. Сарми од винова лоза, гьозлеме, различни благи работи, се само дел од оваа богата трпеза. И ние пробавме и се воодушевивме, и од вкусот, и од идејата. Керамиката е обоен во боите на синото. На рачно исцртаните сувенири доминира оваа боја, а и лалето кој е символ на Турција. Нежните детски раце стрпливо со часови цртаат и бојат секакви мотиви на различните предмети кои се уникатни и неповторливи. И ние си понесовме по некој од нив да не подсетуваат на ова прекрасно патување. Посетиш Изник, а да не ја видиш Аја Софија, посебно за туристите од христијанскиот свет, е голем пропуст. Во црквата Света Софија е одржан седмиот собор, каде се одлучува христијанството да се почитува по четирите евангелија на Лука, Матеј, Јован и Марко. Во Изник, Свети Никола се среќава со четворица свештеници, од кои едниот е Ариус,
кој вика дека Исус Христос е човечки син и не е син Божји. После ова реченица тој добива таков шамар од Свети Никола што паѓа на земја. Во изник, за прв пат христијанството се признава за официјална вера. Изник има многу сувенирници, но и стари градби како Амами кои се претворени во интересни кафулиња каде се служи кафе со локум. Во еден таков можеше да се види градот во минијатура. Направена е многу интересна макета на Изник со сите негови позначени знаменитости. Патување не е патување ако нема и песна. Песна за пејте, не спомнете. Патиш го повторим. Верни другари, песна за пејте. Нашето патување се ближи кон крајот. Последна дестинација ни е етнофестивалот во едно село во Општина Кочаели. Селски јадења, ракотворби, граорни групи и други анимацијски активности ни го задржа вниманието цели 2 часа. Thank you.
сила сізали ще всяда. Вчора може ти сила хапе, сіяні як що щасти може. Ако сила хапше, сіля буде м'якше за усе. Вчора може ти сила хапе, сіяні як що щасти може. Ако сила хапше, сіля буде м'якше за усе. Задоволниот приемот со многу импресии се враќаме за Македонија, со желба за повторно еден ден да се вратиме во земјата каде сите сетила 24 часа се постојано будни.